Народот е гневен. Гневот расте. Секој ден се случуваат нови глупости и нови срамови за Македонија. Денеска сме овде, јас дел од раководството на СДСМ, како и впрочем сите вечери, некој од нас е присутен во поддршка на овие протести кои што ги организираат граѓанските организации. Ова расте и ова не може да застане. Неговиот интензитет се повеќе и повеќе ќе се зголемува. Сега ми јавија дека и во неколку други градови се организираат протестите. Гневот луѓето мора да го истурат на улиците. Јас само се надевам дека ќе бидеме внимателни, дека ќе бидеме луѓе пред се, не употребувајќи насилство и по мирен пат ќе го изразиме револтот во форма на протест кој што сите го имаме. Се уништуваат сите вредности. Од договорот од Пржино буквално е згазено се. Со одлуките за поништување на техничката влада, оваа аболиција од страна на Ѓорѓи Иванов и државен удар, срам за цела Македонија, навистина беа врв на кулминацијата. И колку и да не сакате да се изначудите, тоа нема крај. Се повеќе и повеќе се влегуваат во глупости. Јас се надевам дека на крајот на денот целото ова ќе заврши по мирен пат со заминување на оваа расипничка, криминална, режимска и бандитска власт.